Моето прашање исто така ќе се однесува во однос на јавниот превоз во Скопје, бидејќи оваа тема ја потекна и моите претходни колеги советници. Разбираме колкав проблем прави токму нефункционалноста на ЈСП. Ќе се надоврзам на дел од репликите кои што, на дел од одговорите кои што ги посочи градоначалникот, односно ние не можеме да веруваме во ветувањата на вашиот претседател Христијан Мицковски дека токму во март годинава ќе се набават токму овие нови автобуси, бидејќи досега многу работи биле ветени, па не биле исполнети. И всушност, со кои средства ќе се набават тие автобуси? Значи, не може да викате дека ќе се набават од ВМРО-ДПМНЕ, кога тоа повторно се пари на граѓаните, а не на вашата партија. Вашата партија и вашите пратеници од џеб не ги вадат парите за набавката на нови автобуси.